Од 42,5 километри водоводна мрежа во Виница, преку 60 проценти е веќе реконструирана, а за неколку дена продолжува новата фаза од реконструкцијата, со која ќе бидат опфатени десетина улици во градот. Од 2018 година стартуваме со еден од покрупните проекти, а тоа е промена на водоводната мрежа во градот Виница. Овој проект е во должина од 3698 метри, финансиран од страна Европска инвестициона банка во соработка со Министерството транспорт и врски и Општина Виница. Овој проект ќе почне да се одвива во текот на овој месец, се чека уште надзор на овој проект. Најдобар изведувач или најниска цена е добила фирмата Коп Инженеринг, така да очекуваме Општина Виница во наредните неколку месеци овој проект да биде реализиран. Вредноста на проектот е 6,5 милиона денари. Старите азбестни цевки ќе бидат заменети на улиците Славчо Стојменски, Браќа Миладинови, Раде Кончар, дел од булеварот Маршал Тито, делови од улиците Страшо Пинџур, Стив Наумов, Илинденска, Димитар Осоговски, Димитар Влахов, Јане Сандански и Четврта македонска бригада. Инаку во селата досега комплетна реконструкција е направена на водоводната мрежа во село Трсино, а делумно во Истибања и пред неколку години поголема линија беше опфатена во Блатец. Со првата етапа од овој проект, пред речиси 5 години беа променети водоводни цевки во должина од 4368 метри долж неколку улици во градот.